Добар ден на сите, добар ден председателе, добар ден заменик, премиер, заменик, така, господине Гир, добар ден и вам, почитувани амбасадорки, почитувани амбасадори, гости, колешки и колеги, дозволете јас да афирмирам некои дилеми. Многу тешко е да ја критикувате државата во ваква ситуација. Секогаш ги помнам зборовите на господинот Кол, кога го прашаа за некој проблем во Германија, тој рече: надвор не критикувам земја, дома ќе одговорам за тоа. Мислам дека е тоа добра поука. Што сакам да кажам? За да не се повторувам, некои научени лекции. Првата научена европска лекција, извештајот секогаш го добиваме во октомври, и овој последниот 2021 година, и еден повик до сите оние кои одговараат пред нас, од јавно обвинителство, до народен правобранител што ги избираме, до совет на јавни обвинители, да го следат европскиот пример. Целосно е нелогично да разгледувате извештај за 2020 година во 2022 година. И јас секогаш велам, ве молам, следете го примерот на Европската комисија, за да можам јас да споредувам. Тогаш има логика. Втората научена лекција. Мислам дека оваа комисија, како најнадлежна за европските прашања, треба да им советува во еден од заклучоците на сите комисии, низ призма на нивната надлежност, да го анализираат извештајот и се разбира да предложат агенда за годината што почна. Тоа е многу важно, за да можеме ние да процениме во секоја област што сме направиле. На самиот почеток, одамна требаше ние да ги почнеме преговорите со ЕУ, одамна, и стално го давам јас позитивниот пример со Грција, со Португалија, со Шпанија, со Бугарија, со Романија, бидејќи демократијата се учи меѓу демократи, а не чекајки надвор почеток на преговорите. Тоа е првото. Второто што сакам да кажам, секој процес има почеток и крај, меѓутоа да не добиете почеток е проблематично и мислам дека овој пат со право во извештајот се вели дека не е само нашиот кредибилитет во прашање, туку кредибилитетот на ЕУ, особено низ призма на копенхагенските критериуми. Јас знам што значат добрососедски односи, меѓутоа постојано велам дека за мене, за некој кој предава европско право, кој ги уберува студентите дека тоа е нашиот дом, дека од секогаш, не само географски, ако сакате историски, културно, што е најважно, сме припаѓале на ЕУ и нашите очи се натамо свртени, а не навамо, дека не можеа да не повикува на преамбулата на повелбата за фундаменталните права, во која се вели дека Унијата придонесува за заштита и развој на заедничките вредности преку почитување на различните култури и традиции на народите на Европа, како и преку почитување на националните идентитети на земјите членки. Не сум убедена дека ова што ни се случува со Бугарија има врска со копенхагенските критериуми и дека води сметка за европската вредносна рамка од ЕУ може да биде полити, а не само систем на органи, само ако ги почитува сопствените вредности. И затоа, значи, мислам дека се сеќавам на забелешката на Данска, на предлогот на Германија за заедничка историја, заеднички учебник по историја, кога рече дека па ние како влада не смееме на образовните институции да им кажеме
што треба да пишува во учебниците, а замислете сега ова. Значи, мислам дека некои нешта излегуваат надвор од рамката и дека не се европски манир, а јас би сакала да учам европски лекции. Бидејќи Лисабонскиот договор беше договор пред се за парламентите, јас сакам да потенцирам нешто, бидејќи мислам дека прво треба сопствениот дом да го средиме и еве, бидејќи извештаите се од јуни до јуни, јас само вака телеграфски неколку информации. Значи, да, во извештајот се констатира дека има проблеми со контролната функција, ако има проблем со контролната функција кон владата, на која денеска и господинот Маричич со право повика, тогаш имаме проблеми со поделбата на власта, а без поделба на власта не може да има демократија. И сега на тој план, контролна функција не може да имате ако од јули не сме имале пратенички прашања. Јас сум една од оние кои велат дека подитно во процесот Жан Моне мора да се смени одредбата за пратенички прашања еднаш месечно, еднаш неделно, не велам да бидеме англичани секој ден, ама мислам дека пратеничките прашања се важен институт и дека час поскоро треба да го смениме деловникот. За среќа, работиме и клубот на жените пратенички и комисијата за еднаквост на жените и мажите со ОПСЕ и на дневен ред ќе се најдат нашите амандмани на деловникот и одговорно тврдам дека ако чекаме спонтано ние, со оглед на елементите силни на се уште присутна парохијална и патриархална политичка култура, ќе го чекаме годо, значи нема друго решение освен квота од при изборот на подпредседателите на парламентот, така и комисиите, така и делегациите, така тоа ќе стане едно пристојно место на родова еднаквост. Понатамо сакам да кажам дека во меѓувреме стигна со право предлог закон за измена на кривичниот законик, врзано за Истанбулската конвенција, за нови кривични дела, кои се многу важни, меѓу кои да речеме и демнење. Видовме дека демнење може да се случи дури и виртуелно на мрежите преку таа фамозна јавна соба и наскоро и тоа ќе го усвоиме. Подготвивме амандмани за измена на законот за буџетите, бидејќи инспиративен е примерот на Австрија, каде што во уставот е вградена родовата демензија при буџетирањето, иако не одлучувате за парите, не ќе може да ги реализирате агендите. И јас се надевам дека ќе добиеме со амандманите еден пристоен закон во кој што ќе се знае дека не е доволно да потпишете буџетска изјава, туку дека е потребно точно да наведете како ќе се одвива буџетирањето, зашто понекогаш, значи, многу важно е однапред да се предвидат финансиските средства. Друго што би сакала што во меѓувреме е многу важно, да, за жал, продолжи употребата, не се осудувам злоупотреба да речам на скратената постапка, не е европски манир за важни прашања да одлучувате во скратена постапка, во ексклузивен наместо во инклузивен начин, а да се закитите со европското знаме. Јас, ама и моите колешки и други честопати велиме дека треба респект кон Акито, ама и кон европското знаме, бидејќи не можете на неевропски начин да се китите со европско знаме. Тоа е исто така нешто што е важно, но она што мене како пратеничка, како жена ме боли, е што еве во мое присуство се избираше и влада, значи и министри, во кои има само
4 министерки од 16 плюс 2-3 без портфеј. Имавме можност за корекција, да настапиме женски овде и да не ја гласаме владата. Многу ми се допаѓа тоа како го правеа во партиите скандинавските жени. Значи, меѓутоа не го сторивме, само 2 заменик министерки има во групата на заменик министерките, иначе јас сум една од оние кои мислат дека не и треба на една сиромашна земја заменик министри, дека тоа го оптеретува буџетот со оглед на активноста што ја покажуваат. Се надевам дека ова нема да ни се повтори во иднина. Значи, кога е во прашање преговарачкиот процес, исто така сакам да кажам дека засега тој е во ексклузивен стил, значи само во рацете на владата или на неколкуте министри. Парламентот во тоа е маргинализиран, може би само донесувањето на резолуцијата, и јас мислам дека ова е вистинско место каде што треба да се дебатира и за овие важни прашања. Еве, само ќе издвојам, бидејќи нема многу време, неколку поенти што мислам дека се важни од извештајот, а што се однесуваат на комисиите каде што јас учествувам. Што мислам дека е, еве, тука важно? Значи, веќе ја споменав скратената постапка, мислам дека и покрај ковидот треба постепено да ги отвараме седниците на комисиите, тоа ние го правиме на комисијата за еднаквост на жените и мажите, и за експертската, и за стручната, и за пошироката јавност. Бидејќи умот доаѓа од нив, имаме извонредна соработка со О2, тоа е една мрежа на 30 невладини организации во областа на екологијата, и сега сме на тест, бидејќи законот е пред нас, дојдоа предлог амандмани од нив, се надевам дека сериозно ќе се однесуваме. Денеска се спомена неколку пати начинот на регрутирањето на администрацијата, државна и јавна. Јас сум тука многу критична. Се уште тврдам дека кај нас доминира споил системот наместо мерит системот. Тврдам дека во преговорите со ЕУ костурот на државата е администрацијата. Таа мора да се регрутира на конкурс врз основа на знаење. За жал, кај нас се уште доминираат партиските и политичките клучеви. Ова е особено проблематично кога зборуваме за највисоки функции, да речеме во извештајот беше потенциран примерот со народниот правобранител, нели, кој што претходно беше и пратеник, и министер, ама и кандидат за премиер, не заради личноста и квалитетите, туку само заради опасноста од политизација, и јас го чекам неговиот извештај за да видам дали навистина тоа што го вети, дека целосно неполитички ќе се однесува, бидејќи народните правобранители се најголемите трибуни од Рим до денеска, ќе го реализира. Значи, останува администрацијата, не смее да се зголемува, ние имаме енормно бројна администрација, но сепак товарот паѓа на малкумина стручни и компетентни, меѓутоа да имате само за една година некаде повеќе од 30.000 луѓе ново вработени, мислам дека е проблематично. Кога зборуваме за невладиниот сектор, да, тој е многу активен, не само реков во екологијата, активен е и во сферата на заштитата на човековите права, но и во сферата на родовата еднаквост, и ние извонредно соработуваме и мислам дека ќе продолжиме на тој план. Она што исто како пратеничка ме боли, а е опасно, што не препознавам силен собраниски надзор врз разузнавачките служби, а мислам дека е тоа исто така многу важен предизвик.
Денеска беше спомената овде Државната комисија за спречување на корупција, да, тоа е еден орган кој што е активен, меѓутоа јас и овде кога дискутирав минатиот пат, реков дека во сиве овие 30 години, ако се види процентот на иницијативи кој што бил земен во предвид од надлежните органи, тогаш е тоа, не се осудувам да кажам, оти ако имате една бројка од 135, а постапувано е од страна на јавното обвинителство по 3, не зборувам за ова антикорупцијска, зборувам воопшто, тогаш прашањето е дали навистина нејзината улога доволно се цени. Беше споменат Законот за академии за суди и јавни обвинители, да, законот е многу важен, токму затоа треба да се носи на транспарентен начин, во редовна постапка, со вклучување на стручната јавност, треба да разгледаме некои решенија, кога се во прашање решенијата, јас секогаш инсистирам да бидеме стандардни, а не да бидеме оригинални. Оригинален треба да се биде во уметност, ама не во демократија, треба досаден и стандарден. Говорам за сертификати за полагање на јазик, повеќе им верувам на меѓународните сертификати, одошто на приемен, одошто на испит кој што ќе се полага пред комисија. Тамо каде што има ваква комисија, има дискреционо овластување. Многу пати зборуваме дали треба промена на уставот. Да, треба промена на нашиот устав. Во овие 30 години се покажаа многу проблеми. Промената ќе дојде логично пред пристапувањето во Европската Унија, ама тоа е помене далеку, како што и сите изјавуваат. Значи, затоа некои прашања можеби треба порано да се отворат. Не ми е пријатно да објаснувам дека ние во Уставот, кога е во прашање собранието, имаме еден институт од социјализмот задржан, автентично толкување на законите. Замислете, значи. Ние, всушност, кажуваме што мислел законодавецот во некој закон и со тоа, всушност, правиме дополна на законот. Венецијанската комисија вели да се стави крај на автентичното толкување. Земја сме што има најголем број автентични толкувања. Имам голема дилема и кон така наречените општи ставови на Врховниот суд. За нив пак мислам дека се мешање во легислативата. Значи, дајте да ги правиме европските чекори според стандардите. Не сум економистка, меѓутоа ме загрижува растењето на долгот на 60%. Впрочем, финансиската клаузула, предложена од Германија, велеше дека побара промена на уставите на државите членки, за да не се пречекори овој долг од 60%. Ние го пречекоривме и тоа е веќе една, јас велам понекогаш кога сум лоша, зона на самракот. Во извештајот се потенцира добро ниво на подготовка во науката и истражувањето. Има овде луѓе кои се занимаваат со наука. Знаете што? Не сум многу согласна со ова. Во земја во која што за науката се издвојува помалку од 1%, не може да цвета науката. Ние имаме некои врвни научници, меѓутоа во Комисијата за образование мора да инсистираме на повеќе средства за образованието и за науката, бидејќи тоа е најдобрата инвестиција. Што, само уште нешто ќе кажам, што мене ме тревожи, еве и вчера тоа го зборував, ние сме во моментов во прогласена состојба на криза и тоа 6-месечна, значи некаде кога ќе почне извештајот да го пишува Европската комисија до јуни, јас тврдам дека нашиот закон за управување со кризи не познава 6-месечна криза, туку само криза од
30 дена, тоа е европското решение и за вонредна состојба. Исто така, бидејќи кризата мора да биде исклучок, во кризата може да не се почитуваат законите, може да се повредуваат човековите права, значи, да ставиме крај на кризите. Вчера уште една прогласивме за топлинска енергија и сега јас велам дека на толку кризи ова мене ми наликува на депресија и мислам дека треба да ставиме крај. Кога е се во прашање преговорите со Бугарија, не можам да не споменам нешто. Сите, цела Европа со право, а и ние, значи имаме проблем со така наречената мигрантска криза. Нас ни беше потребна помошта од Фронтекс, не можеме да го продолжиме договорот заради ветото на Бугарија, што не знам дали асоцира на добрососедство, бидејќи ако е ова портата кон ЕУ и тука доаѓаат европски полицајци да ни помагаат во рамките на Фронтекс, тогаш мислам дека соседот прв треба да ви помогне. Кога ги анализирам критички добрососедските односи, имам на ум дека овој начин на однос беше прекинат. Словенија имаше проблеми, Хрватска имаше проблем со Словенија, меѓутоа ги упати Европската комисија, ги упати Европската унија, ги упати на суд. Замислете ако ваквото однесување кон нас продолжи во иднина. Ако исто во ова, потоа го прави Србија кон Албанија или Црнагора кон Србија, во што ќе влеземе? Дали е тоа балкански или е европски манир? Јас очекувам регионален пристап, не е доволно да формирате, да зборувате за отворен Балкан, ама всушност да се однесувате како во фамилија. Значи да влезете внатре во ЕУ, за да потоа им оневозможувате на соседите да го сторат она што вие не сте го претрпеле на себе. Мислам дека и ЕУ треба во ова да учествува. Завршувам. Мислам дека Европскиот суд за човекови права е институција што треба да се почитува. Јас дури велам дека судот во Страсбург треба да почне да се однесува како Европскиот суд на правдата, како главен фактор на европската интеграција, како супранационална структура, преку пресудите. Зошто го кажувам ова? Бидејќи ние се однесуваме одговорно кон пресудите во Страсбург, но нашите соседи и со 14 пресуди се однесуваат како да не се донесени. Така што оваа расправа што денеска, што во моментов тече во Европската Унија околу можноста за санкционирање на државите членки кои не ги почитуваат правилата на Унијата, мислам дека треба да се актуелизира или и судот во Страсбург треба да се однесува преку пресудите така како што се однесува судот на правдата. Значи, 14 пресуди во однос на Македонија нема ниту една иницијатива, ниту пресуда во Страсбург, а секој ден слушаме дека правата на граѓаните со бугарска национална припадност биле прекршувани. Точно е дека во преамбулата не се набројани, меѓутоа има еден збор и други, и сите права, од формирање на политичка партија, до изјаснување слободно на пописот, до формирање на културни домови или други здруженија, ним им се достапни. Имаше на Харток еден интересен разговор со господинот Петков и на прашањето на новинарот зошто се однесувате вака, тој не кажа ниту дека има македонско малцинство во Бугарија, меѓутоа можда и овде има млади луѓе, но ви препорачувам да проверите во пописите бугарски, во
56-та година и во 46-та година имало попис во Бугарија, да видите една бројка која не се осудувам да ја кажам. Во 56-та година 178.000. Сега има награда Димитров во Бугарија. Значи дека е тоа, завршувам, почитувано. Значи, благодарам за помошта која што ја има во заклучоците, иако кога читам за финансиска помош, секогаш си велам да не е понекогаш таа заради грижа на совест, заради тоа што и друга помош не сме добиле. Значи, мислам дека час поскоро мора да почнат преговорите. Со новата методологија се оценуваат не само хармонизираните закони, туку и постапките. Има многу начини за да се коригира Македонија на патот кон ЕУ, но мислам дека да се вели, убаво моите колеги пишуваат, Моравчик пишува дека била ЕУ несовршена симфонија, недовршена без Македонија, ама пак Миша Глени вели дека е тоа Ахиловата пета. И двете тези зборуваат дека крајно време е да добиеме пристоен начин за да се европеизираме, бидејќи тоа е наш заеднички дом. Благодарам. Ви благодарам.